Здраво на сите! Нова епизода од нашиот подкаст на гости кај Прилепченец. Зашто се вика подкастот така, точно го дознаете во последната епизода од првата сезона. А сега благодарение до сите оние без кои ова идеја немаше да се случи. Првенствено до локацијава на која што снимавме, до пицерија Таверна 1990, до домајчино Менде Младеновски, а воено и наша логистика сите овие денови, до Бојан Илијевски, директора на фотографија и на светло, до Јосиф Трајковски, камера, до Љупчо Тодоровски, продукција на аудио, благодарение до нашите пријатели, стоматолошка ординација Караджовски, пекара Алекс и моје пазарче. Е сега нешто за кратко за гостино во оваа епизода. Доктор по математика и професор кој не се заборава. Муабетевме со Игор Димовски. Прво, фала ви шо прифативте да бидите дело до ова шо го правиме и да си помуабетиме. Со вас верувам дека првенствено од генерацијава наша толку ќе му биде драго во шо го правиме и во толку сум во привилегирана позиција што можам вака со вас на маса да седнам и да си помуабетам. Мислам дека секој потајно посакувал со професор Игор малце вака настрана да закачи време и нешто да го праша, нешто, ко што рече Преска Јосиф, нешто филозофско, некое негово мислење, видување. Како гледате на тоа и на тој период? Еве, јас сум сретнал доста луѓе што и низ академиве со вас имале прилика да се запозна. Ха, низ средно образование дори бевте професор во гимназија. Не можам да се сетам на некој човек што на прва одма не реагира. Е, Игор, аха, како синоним за професора. Не знам што е јас синоним за професора, ама ете, многу луѓе вас ве посочуваја. Како гледате на тоа, дали некој што размислувале како сме ве доживувале ние, учениците ваши, и за вас што е онака професор, како што би сакале, пример, вие да имате ко бевте на таа возраст, или па сте го имале, сакате да не издвоите некој пример што вас ви значил, ко вие нас што не значевте. Прво, фала што се сетивте, па мина доста време. И ми е мило што сум дел од се тоа. Што издвојува под тој професор Лука? Мислам дека е тоа пасијата, клучниот збор. Значи, работа во различни области во кариерата, така, али ако по нешто, со еден збор сакам да го искажам она што сум го вложил во кариерата како професор по математика, било пасијата со која што пристапувам тука. Мислам дека тоа ги издвојува работите. И второто, значи, муабето, контактите со децата, значи, дали сум размислувал како доживува деца од другата страна. Па, мислам дека тоа и тоа е една од клучните работи. Во смисла, многу работи сум пренесол на нив, значи сум ги научил на тие генерации, ама веројатно дека многу сум научил од нив. Сум сакал да ги слушам, сум сакал да влезам во нивни патеки и да видам како размислува. И во добар дел, така, информациите што сум ги собирал, сум ги употребувал за надградување на тоа што го работам, ама лично сум се менувал. Значи, тоа била интеракција на енергија. Не само што сум предавал енергија, туку и сум земал, сум црпал енергија од сетото. Како резултат на таа пасија дошло до сетото. И сега да се вратиме малку поназад. По инспирација, значи, во моје време, јас кој бев средношколец, значи, еден сериозен настан од типот 80-тите години, развој на информатика се појавува како такво нешто, јас сум во некој смер математика и информатика, и имаме као неколку стручни предмети типот на автоматска обработка на податоци и сметачки машини, и има учебници, книги, вакви. И влегува мој професор по сметачки машини во ТЕЛАР, и вика, имам два предлози, од прилика се карикирам, значи една работа е по официални учебници да одиме, че учиме вака. Или па вика, да земеме да ги фрлиме овие в канта, јас да ви учам тоа што е сега актуелно. И сега може да замислите еуфорија од наша страна. Буквално ги баталивме тие книги. Ова на која, извинете професоре, на која возраст? Значи, 89-та година, јас бев 3-та година средно,
и професора Коста Милски изведе лако перформанс на првиот час, така и стана нешто што е за нас така идеализирано, че за нас беше идол професор. И можам да речам дека да, дел од идеите или пристапот кон образованието сум го не копирал, ама така во често пати сум најдол инспирација во пристапот што ги имаше Коста. Значи неконвенционалниот пристап, онака што ученици во очекува нешто, ама не го добива, туку добива сосем нешто друго, дури малце и шокантно. Тоа е тригеров за да го повлечиш и да го инспирираш. Да, ама тука се работи за многу подлабоко нешто. Значи ние зборуваме се за област која што почна да се развива, така, и за и се уште многу брзо се развива. И се ти ако имаш учебник по сметачки мачин напишан во 83-та, во 89-та, тоа не е актуелно поиќе. Значи самиот тој пристап дека ни треба нешто поинакво и понудата, ако сакате вие, ние сме 17 години, така, ако се согласувате вие да го баталиме, тој ќе работиме нешто друго, така, те става во ситуација, се чувствуваш битен. Како ученик, како дете од 17 години, некој го прашува твоето мислење и го удоволува твоето мислење. И тоа е феномена што го пресликувам понатаму. Значи, јас како професор подосна сум контактирал и сум пробувал да ги респектирам сите мислења, колку и да тие се најбни детски, како сакаш кажи ги. Во суштина потребите што се на тие генерации се различни од потребите на мојата генерација, различни од потребите на мојот професор. Значи да не наметнуваме, туку дај да создаваме заедно. Апсолутно. А професор, ајде малце да се задржиме во тој период. Тоа овде не ми е предвидено, ама сега ми е интересно. Во тој период Игор Димовски има 17 години, средношколеце. Шо размислува, кој му се планоите за иднинава, како го гледа светов и вашиот однос со математиката во тој период, дали уште тогаш сте повлечени од таа област? Малце кажете ни за самото обкружување, за културолошките влијанија, да ни го насликате тој период од вашиот живот? Не само за тоа можеме да зборуваме 2-3 дена. не заради некоја друга специфичност, значи периодот што го спомнуваме во 89-91 на пример. Во светов се случија револуционерни промени, ние се најдовме таму и ние сакали или не сакали учествувавме во тоа. Примери. Јас сум имал проблеми со професорите по историја затоа што сум тврдел во 88 година дека кај нас има повеќе партиски систем. Дека тоа не е обходно, дека натаму да работите прашање само на време. И сум имал проблеми со тој систем. Да не знам. Во контекст на математикава и другите работи. Во средно малку спласна, значи се зафатив со некои сосема други работи, музика, излегувања, журки. Така да, може да би се вратил малку поназад, значи не знам, пред да почнам со средно, бев еден од најуспешните во држава во нормија на превари по математика. Значи тој ги имав како печат дека јас ме бидува за тоа. Така ме се најдуваме во тој, јас и математика, ме во некаков склоп. А мене друго ме возбудуваше. Примената на таа математика. Значи, и пак ќе спомнам, значи, 89-та година купивме Комодоре 64. Сакам да долам кој 64 килобајти. Беше се што имаме на масава. И бевме пресречни, игравме куп игри, ни се досадија игрите, па што сами да програмираме игри. Значи, 89-та. За тако време, 89-та година, јас го имав првиот компјутер на маса, Комодоре 64. Со севкупен капацитет од 64 килобајти. Во денешно време празен Word документ е 24 килобајти. Да, не зборуваме дека сега работиме со терабајти, со не знам. И сега, ако ова помага да одолуваме консталацијата на условите, така, јас сум бил во една перманентна дилема во тоа време, значи дали да се занимавам со математика или со ова што реално ме влечеше прилично. Значи, програмирање, тој дел од технички дисциплини. И по некако сплет на околности одлучив за математика од многу глупи причини. Си велев сумо, ако јас во моја средина, значи, што бевме таму 20 души, сум негде 5-6. Значи, имаше барем четворица, петмина, што беа многу по-добри од мене во програмирање. Што замисли кај сум јас во рамките на Македонија, така сигурно сум, значи не сум во топ 10. И заради тоа одлучив да одам таму каде што сум добар, реално. И пак ќе го спомнам мојот професор по информатика, по години и години
ми се смееше на муавето во смисла, ај тие пет милиаш обеа, не беа најдобри во Прилеп, беа најдобри во тогаш Југославија. Тако сплет на околности, значи, легенди од луѓе беа околу мене, шо, не знам, направи револуција во тој поглед. Иден денес кај си има своја фирма, развивале во тој сектор и беа стварно добри. Јас сум се споредувал со тоа. Се, мојата порака била, секогаш треба да се споредуваме самите со себе. Значи, кај сум бил јас лани и кај сум сега и колкав прогрес сум направил. Не со останатите, затоа што ќе влезим во вакви замки од овој тип. Така да, после тоа одлучив да се занимавам со математика и то траеше, не знам, наредните 15 години. Кога почнав се префалам на роботика, сега моментално ме интересира машинско учење, вештачка интелигенција. Така што сето тоа е поврзано на некој начин, ама по некој природен тек не настани. Дефинитивно, најголемата пасија сум имал, кога сум работил со деца од прва до четврта година средно. Во врска со математиката, најголема пасија за да го... Пасија кон нешто што го работам. Или целокупна работа. Кон нешто што го работам. Значи, ако денес кај поминам 8 сати пред компјутер и работам нешто, да, внесувам тука некаква пасија во сетото. Ама тоа е неспоредливо со енергијата што се разменувала, кога јас чадржам часот 45 минути со деца од, не знам како се викаше тогаш, математичко подрачје. И тоа е објаснување на мојот вовед кој реков дека за многу луѓе, синоним за професор е Игор, и сега Игор нас, професор, ни кажува дека од се шо работел во животов и се шо работи, а то, че ни кажите, професоре, на се шо работите и моментално со шо се занимавате, значи од се професор Игор шо работел и сега тој професор нас ни кажува најголема пасија имав ко бев професор. Абсолютно. И тоа е објаснувањето на вовед. Зошто е синонимо? Значи, тоа не е свесно, јас сега че имам пасија за вие да си мислите. Не. Едноставно е тоа состојба. Шо после се... Ама таа енергија и се троши, да видиме искрени. Значи, јас пред да заминам да преминам на нешто друго, чувствував веќе дека таа енергија спласнува, дека човек се троши со тек на време. И мислам дека тој, не знам, 13 години посветив на тоа. И мислам дека максимум уште 2 и ќе стане штетен. Така што навреме се тргна во тоа. Значи, интензитето и посветеноста... Спласно, да. И доволно имате самосвест дека вовде појче не можам со пон капацитет? Штетен. Ако се уште го работев тоа, предпоставам дека нешто немаше да биде ни слично, приближно на тоа време. Почнав да работам, туку ќе станев и една, не знам, штетен. Значи, ако професор не дава таа енергија што треба да ја дај, прави контраефект. Наместо да развива, ќе прави, ќе почне. Много интересно гледање. Сам и овде си речиш, не сум појче за професор. и храбро, ама и не знам, ја мислам... Сплетна околност. Ајде малце сега, паралелава, прајаска што ја спомнавме, дори пијавме кафенце, вашите професори генерации, значи образованието во ваше време, па после за ова наша транзицијска генерација, што ја викаме, што чепнуваме малце и од технологијама, живееме и во време во пред технологијава да направи бум, и генерацијава денес, кај што излегува од мајка му и пред него стои малецко мониторче. Некоја паралела тука, некоја ваше видување? Уште пред тоа се со... на дисплеј. Ја често пат имам навика да речам дека буквално се е исто. Буквално се може да не, ама големата слика кога гледаме, разликата меѓу генерација, ја мислам дека не постои. Истота е. Пред 30 години, значи, толкав процент од луѓе во Прилеп имале капацитет да се занимава со технички дисциплини. Да речеме, 30 до 40 деца годишно во генерација биле тогаш. Ако се испулиме сега, тоа е истата бројка. И под разно други основи можам да кажам дека работите не се сменете. Ама чекае се технологија или таблетите или дигиталните учебници или сите тие новини што не заплеснува. Ја ќе речам дека се алатките само сменети. Например, јас кој бев средно, се допишував со девојчето од другата смена на клупа со молив. Оти тогаш немаше Мирс, немаше Фейсбук. Значи тогаш медиумо се викаше клупа. И ние
што сме имале на располагање, тоа сме употребиле. После, не знам, 10 години после тоа, така, деца пишуваја на Мирц. Ако, не знам дали го памтите. Како не? Значи, Мирц е таков интерфейс, што да ти се плачи во споредба со сега ова што ги има денешните генерации. Меѓутоа, потребата за комуникација е таја. И пред 150 години, децата на 15 години имале потреба да комуницираат на таков начин и си најдувале медиум. Па и пред 2000 години ги има листот. Значи, тој дел не е сменет. Во тој контекст, значи, врз основа на овој пример, мислам дека во голем дел работите се многу слични. И не гледам големи разлики меѓу генерациите пред мене, генерациите сега и генерациите денес. Се работи само за алатки, за медиум. Се друго исто. Во врска со нивните потенцијали, еве, добро, тие некои... Исти се. Потенцијалите исти се. Можностите се поголеми. А потенцијалите и афинитетите на луѓето и навиките и емоциите, сето тоа е истото. Тако нормална гаусова дистрибуција. Не може да го смениш тоа. Значи, имаме на истост што во суштина не се менува работи, ама на површина нас не изгледа дека... Да, делува дека е различно. Една, ако морам да одвојам, значи, што е различно, една работа во последно време признавам јас дека е сменето. Огромното количество информации што ги имаме не промени сите. Може да мојава генерација е најдобра за објаснување на феномена. Значи, јас ако се вратам пред 25 години, секој ден купував вестник Дневник. Беше 5 денари и тоа ми беше како ритуал. И сабајлечи го разлистам и ги читав цели статии. Значи, цел вестник од корица до корица, че ги читам денес и тоа ми беше ритуал мене. Точно в сад 2 на таа активна. Во денешно време јас гледам на тајм-мака, ги листам и чат пат ќе кликнам на нешто и ретко кога имам трпение да ги читам цела статија. Сега, овој пример илустрира разликата во мајнцето што ги има денешните генерации, вклучувајќи и нас, како променети сега, во споредба со тоа што ги имахме пред 25-30 години. Пошто имаме ужасно многу информации на располагање, ние се сменивме. И сега, никој нема трпение да чита долги текстови. Се сведува на 256 карактери. И тука идеме до манипулациите, значи сега медиумите се морале да го почитуваат тоа. И сега не бомбардира со наслови на кои што можеш да кликнеш за да подиш до рекламите и така натаму и така натаму, тоа доди до бескрај. Тоа веќе стана индустрија. Ама нас и во образованието тоа не ги смени работите. Зошто? Затоа што детето што е денеска шесто деление, заради тој пристап не може да го има пристапот што ги има нашите генерации пред 30 години кои биле шесто деление. Заради тоа што пристапува до парчиња информации и останува на него лично како тој ќе ги поврзи во целина. Истото го правиме ние како возрастни, ама ние сме возрастни, ние сме одговорни за тоа. Ако нешто треба да интервенираме во образование, тоа е да им помогнеме на тие генерации да состават систем од знаење. Од чапкање помалку, да направи нешто што ќе биде по... поврзано како знаење. Јас сега работам и со помлади дечки кои што многу побрзо напредуваат, да речеме, ако треба да научи за некој проект, ако треба да сработиме, затоа што тие навикнати така да работат. Навикнати се чепни на Stack Overflow, ќе чепни ваму, ќе чепни таму и ќе направи нешто што врска нема како работи, ама работи. И тоа е добро, тоа е тоа што му треба на бизнисо. Да работи. А јас ќе тупам работа, чеки се овој research, па чеки овој paper, па чеки се да не е така. Така, значи, таа е разликата во генерации, што то фрагментирано знаење во денешни услови носи некакви резултати кои што на краток рок се вреднуваат добро. Та, не знам се колку добро го објасних. Мислам дека сваќам што сакате да ни кажете, поготово со моментов кај шо викате дека ние денеска сме бомбардирани со информации, а порано можевте да седните... Немаше друго. Земаш вестник друго. И читаш вестник сад време. Или концентрацијата да останиш на една содржина. Концентрацијата е клучна. А сега концентрацијата на информации во нашиот ум само се зголемува.
Ама концентрацијата да останиме на едно од тие информации само се намалува. Нема фокус. Значи нема фокус. Е сега во тој контекст, дали ова клима на инфодемија, ајде така да ја наречиме, еден од нашите гости така ја нарекуваше во теков на разговоро, дали на поинаков начин че не ги поврзува неурониве во мозоков, во таа смисла дали иди некој поинаков човек? Се плашам дека влијае. Значи, ако нешто треба да издваме што влие и прави разлика меѓу генерации, мислам дека не само меѓу генерации, значи, ја сум истиот човек од 30 години, сега сум се променил. Значи, најдов една статија за да бидеш успешен во вашето работа, дека никогаш немај, едно прво правило, никогаш немај да читаш книга од корица до корица. И тоа ме сепна многу, многу, многу ме промени, мене, лично. Ко сватив дека, ако сакам да успевам, да, тој дел од себе морам да го променам. Јас сум тип old fashion guy, шо зема, ако сакам да решам некој проблем, земам книга, ја читам цита книга, подвлекувам, вадам извадоци, така, читам референци уште неколку, за да направам систем знаење во мене, за да бидам сигурен кој ќе дојдам, аха, јас ова го знам. Времето на таквите типови изумира или е веќе изумрено. Значи, во денешно време мораш да да си брз пребарувач. Значи, користиш пребарување, имаш огромна понуда на податоци и главниот скил е да селектираш квалитетна информација. Брзо да ја процесираш и брзо да ја примениш. Толку. Значи, не од корица до корица, се темелно. Никога така, никога. Ти не можеш да бидеш конкурентен. Не можеш. Не можеш, немаш време. А вие... Никога, имам книги симната за 15 животи, што не можам да ги прочитам. Едноставно, немаш време на располагање да го правиш на тој начин. Што се податоци да се многу. Ги имаме многу. И мора брзо да се процесира. Целиот систем на образование треба да биде таа насока. Бевте, често се сеќавам, пример, ја бев еден од антиталентите по математика, не имаше многу, и вие често на секого од нас, вака ни повторувавте, море, земи читај весник, нешто, мени некој читај, земи читај. Не беше ова од корица вака, или... Усвари важноста на читањето ја потенцирате, значи само правевте некој пресек ќе направите, предавате лекција, ќе видите дека некој не е добро, не мора да ме пратиш, земи нешто читај. Значи земи читај, важно е. Ме подсетите за тоа се смеам. Знаеш кој домашно сум едал најоткачено? Хајде. За домашно имам, викам, да изгледаш цел филм од најавната шпица до одјавната шпица, без ништо да направиш, без да станиш, ни во ВЦ, ни по смоки, ни по вода, така, значи задачата се состои саат и пол да бидеш концентриран на една нешто. Професор по математика ти дава домашна задача? Да, беше домашната што ме дава. Значи уште тогаш веќе почнуваше да се насетува тоа отсутство на фокус. И како лек сум го гледал такви вежби од тој тип. Значи да се фокусирам. Јас не сум во состојба да изгледам цел филм. До денес кодам на кино само за тој феномен, значи да го почувствуваш филмот од корица до корица. О, ти не можеш да избегаш, така? Не можеш да, ти го тргни внимание, да. Тука си. Ама ние сега што правиме, значи имаме на Netflix, имаме ваму, имаме таму, така, и постојано сме в сегменти, потерај го. Значи немаш фокус, не можеш да имаш фокус. И колку побрзо го сватиме тоа, нема да ги малтретираме децата денешни. Едноставно тие се такви, нема никогаш да има фокус. Значи, нас ни треба сега ново знаење за менаджирање, ново дефокусирање. Да, тука нема значи, срешение. Значи, ова нешто да го менаджираме како некој енергетски потенцијал. Треба да најдеме. Не сега да го сузбијаме или да ги вратиме. Децава, пример, Војна и мир денеска, че ги чита некој. Така, не може ни да го напише некој. Тоа треба се забрани. Ако некој те натера со сила да читаш, мислам, треба да биде... на располагање. Ама ако некој те тера со сила да читаш Војна и мир, тоа треба да се казнува. Значи, гледајте, нов е светов. Не можеш да останиш на истото. Се менува. Дефинитивно. Дури сме професоре, кај филмове сега ме подсетивте. Матрикс ви е гледан. Така, класика една. Е, сега, со домашна ме подсетивте. Првиот кадар од Матрикс. Се сичавате, Нео гледа во мониторов, а мониторов излегува, оно се нули кецој, тој е првиот, и излегува кадаров, се повлекува и не воведува во филмов. Ама првиот кадар е, всушност, тоа е некоја символика на режисериве, дека се ова што гледате, што се случува, се нули кецој. И од нуливе и кецој, гледаме после 3D, има човек, некои касети, нешто се занимава. Е, сега, ај малце кај нуливе и кецој.
Дали е се професоре нули кецай? По крайна инстанция, вероятно, да. Ама съм. Така не можем. И тука, и тука, знам дека со математика добро, практичното, знам дека со математика ова едукативно, ама знам некако интуитивно дека ве интересирала и та метафизика во математикава, и та есенција, шо е математикава, шо е бројов? Добив во време, размислив и одговора моја не. Не е се нулика се. Ко че предав логика, тенете, а го спомнував тоа како пример, малку сум го подзаборал како пристап. Значи, во суштина, се она што имаме ние до крајот на 20 век, како цивилизација, тврдам дека се должи на тој пристап, на таа бивалентна логика, дихотомија. Значи, се или те, или не те. Нема средина, нема ништо измеѓу. Ова е баз... И тоа е... До 20 век? До крајот на 20 век. Парадигмава? До крајот на 20 век, значи доке стигнавме ние до интернето и мобилна телефонија и сите тие работи, значи сето тоа што го постигнавме како човештво, толку брзо во последниве 100-200 години, мислам дека се базира на тој пристап што е потекнуло од овие простори, значи во античка Грција се поставени таквите филозофски праци кои што го гледаат на дихотомен начин, значи се е црно или бело. И ако сакаме да имаме ефикасност, мора се базираме на тоа. Меѓутоа во исто време функционира паралелно со тоа друг правец, друг свет. Значи, е далечно источна филозофија, индиска, јапонска, откај за нас. Окажа, вели, не е се црно-бело, значи нешто мора да има измеѓу. Што значи дека меѓу нулата и кецо имаш цел спектар на континуум броеви и тоа наречеме тоа веројатност. Значи, ако го гледаме црно-бело проблемов, значи, нула, значи скоро невозможен настан, еден, значи скоро сигурен настан. И се, да, ние бевме ефикасни, го злоупотребивме, тој стасавме тога што стасавме. За да одиме понапред, мора да го пополниме спектарот меѓу нула и кец. Значи, одлуките што ги носиме во денешно време, да зборуваме за автономно возење на коли. Значи, одлуката што ќе донеси колата, дали да застане или да тргне, или да закочи или да забрза, ќе биде донесена со одредена веројатност. И ќе има некаков прак, ако е испод 99,3, така, не прави го тоа. Меѓутоа 0,7% секогаш ќе оставаме на нешто што го викаме стохастична случајност и така натаму. Значи, дали е се нули и кецо, за среќа не е. Значи, таа случајност, тој мал спектар, не може да се опиши. Значи, не можеш да... Се должи на случајни настани, значи, да дам на Бога. Аха. Значи, оно што не можеме ние да го објасниме е Божја работа. И сега, ако земеме историски, Бог има се помалку и помалку работа. Помалку работи што ги направил. Зошто? Затоа што ние откриваме работи, што ни се сега познати. Пред 100 години, многу работи биле непознати. И тие непознатите, тогаш ги објаснувале луѓето, тоа е Божја работа. Сега за овие 100 години, човештво, ние сме напреднали, сме објаснили некои феномени, така? И сега работите што ни се нас познати се повеќе. Меѓутоа, се уште има непознати работи, што викаме, тоа е Божја работа. И са, од аспект на технологија, значи, дали е сендулики, не, веќе и во современије, веќе во 21 век, кој ќе зборуваме за вештачка интелигенција и такви ствари, таа дихотомија на нули и кецо опаѓа. Значи, сега е, нешто, допуштаме да има нешто измеѓу нулата и кецо. И почнуваме да менеджираме со тој, тој е следниот прогрес. Следната револуција ќе биде тука. Значи, почнеме да го употребуваме тоа во секојдневниот живот, кога ќе го гледаме тоа. Значи, ова што не можеме да го пишиме, знаеме дека постои, што не можеме ни да го измериме, ама то нас некако не обликува, пошто еве кажувате дека и автономни автомобили, што Рибац ги најавува во Хрватска, дека до 2030-та луѓе нема да има потреба да возите. Ова што Маск пробува истото да го направи, значи и тие ќе предвидува како, дали ќе застане или ќе тргне, ама и кај нив ќе има тој момент што ќе биде остаена случајност. Е таа случајност, всушност, ти го обликува животов. Тоа е тоа. Ама во таа случајност е содржана некоја интелигенција, ќе ми има снага и мојќе да обликува. Дефинитивно, да. Дали ќе ги имаме до 2030, не верувам дека ќе ги имаме до 2030, пошто алгоритмот уште
Да, тоа беше од Мате Рибац некое предвидување сен. Да, само наскоро ќе ги има, да. Значи веќе имаме автономно возење, меѓутоа процентот на сигурност се уште не е на ниво во кое што ако речеме сите коли ќе воза сами, ќе има помалку жртви отколку сега. Кога ќе дојдеме до тој момент, тогаш индустријата ќе влезе тука. Значи се уште не се алгоритмите доволно добри за да речеме дека ќе се намали број на жртви. Во сообраќајни несреќи. Значи одиме кон тоа дека ако милион луѓе гина во моментов во сообраќајни незгоди во светот, ние ќе направиме таков скок со тоа автономно возење што од милион ќе спаднат тие на илјада. И сега ќе речи некој пак илјада животи се во прашање така. Меѓутоа не можеш да ги доведеш до нула. Заради таа маргина што спомнавме преди. Меѓутоа милион на илјада сепак е огромен скок, а заради ова малова сега една мисла ми се појавува во менталниот простор, може не е најточно ќе парафразирам Никола Тесла. Вика, кога ќе почне науката, а тука се разбира и математиката, да ги изучува не физикалните феномени, тоа е ова што не можеме да го опишиме, значи та наука ќе напредува за 10 години колку што напредувала од почетоков до денес, како го кажува Никола Тесла во почетокот 20 век. Значи, кога ќе ги изучувате она што не можете да го видите, она што не можете да го измерите, значи дали е сега има многу синоними, Бог, кога ќе речеме Бог, и сега што правиме, одма имаме некоја визуализација ко деца Ѓорѓи Колозов и некоја брада, хо-хо-хо, ама денеска гледаме низ литература и многу паметни луѓе, Бог изеначува со свест, со квантно поле, со космос, значи многу синоними, близки, и сега ова што го вика Никола Тесла, токо ќе го изучувате, тогаш ќе напредувате. Че ова што можете да го измерите, физика, Ньютон, акција, реакција, оке, сето то, ама ова ваму што не можете да го измерите, токо ќе го изучувате, тука ќе напредувате. Па, тоа е следниот предизвик. Следниот предизвик. Значи, ние можеме да ги убрзуваме компјутери уште колку, уште да е дупло или тродупло или 10 пати или 100 пати, така. Тоа нема да ги промени револуционерно работите. Значи, револуционерно ќе ги промени работите, кој ќе се, не знам, алгоритмите ќе го сменат. Значи, хардверски се исцрпени можностите. Не може да се измисли нова материја, нека што ќе напред, ќе биде дупло побрзо трансфера на податоци, ќе биде 10 пати побрзо, тоа се течи. Значи, телекомуникацијски компанија го работа тоа. Ама тој прогрес ќе оди по-полека. Значи нема да имаме квантен скок. Се дури не влеземе во овој дозак кој што зборувам. Тоа ќе биде следната револуција, голема. Кога ќе биде, не знам. На тој пат дури дојдеме до тој дел, работиве се убрзува на годишно ниво, значи имаме само експанзија. И сега, пошто ја спомнавме во неколку наврати вештачка интелигенција, област со која што исто така се занимавате и ве интересира. Дали вештачка интелигенција можеме да направиме една паралела дека може да му се случи на човештвото како лавина? Со лавина може да си играш, пример, одиш на некоја планина и може да си играш да фрлаш топки с некоја она да викаш и се може по некоја грутка да падне, интересно ти е. Ама ако настани лавина, не може да ја заприш појче. Значи појче нема играње, туку треба да се спасуваме. Мене ми се многу интересни такви филмови, си ги гледам, да. Кај шо изгледува од контрола работата и вештачка интелигенција. Терминатор 1, мислам. Култен. Страшна работа, колко е добра е таа идеја. Еден куп други, да, интересни се. Факт е дека ние сме многу, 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 многу далеко. Значи, ја сработејќи нови алгоритми, значи можам да кажам дека не треба да се секираме за тоа, така, многу сме далеко од ситуација во која шо вештачка интелигенција ќе напри штета. Или ќе стане автономна, или ќе ни преземи контролата. Значи, многу сме далеко од такви ситуации. Тоа е убав за филма, за реалност не. Ама етика постои во луѓето што истражува, пошто капитализам и конкуренција, само да дојдеме до... Тоа е ствар на вкус, колку сакаме да... Како подразби... Треба да дефинираме што е тоа етично. После, не знам, шимпања на памет тука е... дали сме чипирани со вакцините?
Не бе, луѓе, чипирани сме со андроид телефоните. Така, значи, чипа по кој што ме следа не е во вакцината што ја примив. Чипа е, јас сам си го купив. Сам го инсталирав и го, да, си симнувам апликации секој ден. И само му стига мало. Те не прашува дали дозволуваш да бидиш ти следен. Ја му викам да, тере. Така, значи, дали е ети, прашање дали е етично. Не знам дали е етично, на некого не му е, ама имаш секогаш опција да ги исклучиш тие работи. Значи, можеш да се изолираш, ама тоа те води кон теории на заговор што ово што не се интересни. А, на крајот кристата, што дека Google знае аз кај сум на моментот? Што ми менува мене? Да, нарушена е мојата приватност. Пошто јас стегнав и тој го следи сигналот. Знае дека сум тука. Дали може да го злоупотреби? Ами, во крајна случај, да. Ама дали верувам јас дека нема да го злоупотреби? Појма немам, не се замарам со тоа. Ама во суштина знам дека врз основа на тие податоци, кога ќе тргнам на пат, тој ми е бој делот патот со црвено, јас знам дека Скопје не треба да влезам преку автокоманда, туку да влезам преку аеродром, затоа што таму има е закочен сообраќај. Откај го знае тоа? Затоа што има таму илјадници луѓе со андроид телефони кои што ги следи и пресметува алгоритмот позадине дека ова наместо за 5 минути, а ви говорува за 15 минути и додава плюс 10 таму да знаеш дека ќе заглавиш 10 минути. Така да, етичност е дискутабилна, ама ползата што имаме од таа нарушена приватност, мислам дека е многукратно подобро, поголема отколку штетата што ја трпиме. А злоупотребите ги имало секогаш. И пред 100 години ги имало тие злоупотреби, ги следеле луѓе без потреба. Така, значи и денес кај ќе има злоупотреби, сегде ќе има злоупотреби. Веројатно и тоа е по некоја нормална дистрибуција, значи на некоја маргина од 0,1% се злоупотребува системот, каков и да е системот. Да, само сега, ова што го викате, секогаш имало злоупотреби. Дали ако му даиш на човек мојч, а човеков не е баш кој што треба, што би рекли ние овде в Джонија, во Прилеп, значи не е кој што треба човеков, се му даваш мојч, ама негота, мојчите, ха, неко градче, среден век, човеков не е в Джонија и му текнува, има мојч, донесува некоја одлука, што е фатална за сите жители на градчето. Окей, значи злонамерност и такви работи, злоупотреби има. Ама човек во денешно време, истиов, ако има мојч, може да има мојчи за 20.000 градови. Може и планетата да е уништа, го знаеме. Е па тука предпазливоста во денешно време мора да биде на многу повисок степен. Дали е? Зависи каде и зашо. За уништување на планетата и тие работи, тоа се веќе големи теми. Ние оде ги имавме проблема пред 5 години. Значи, имаме систем за следење на комуникации што се злоупотребил. Значи, збораме за илјадници луѓе кои што биле следени. Така, тоа е рецидив од некој, не знам, пред 70 години систем, во кој што таквиот мајндсет, така функционирал, дека треба да ги следи, се му даваш на човекот можност, опрема, со дугме да направи наместо 50 души да следи 50.000. Прашањето е дали ќе го злоупотреби тоа, еве, кај нас не се случи, таква злоупотреба. Се надаваме дека тоа нема да се повтори. Ама откај знаеме, така, значи, пак ќе се вратиме на почетокот на мовето на Мирцо. Значи, сега само алатките се поинакви. Многу полесно може човек да злоупотреби и да направи помасовна злоупотреба. Пошто алатките се помоќни. Така. Тоа што го викаш, значи нема едно средновековно градче, туку може цела планета да оди курман. Ама се мал се страшно звучи. Истиот човек од средновеки од средно. Ама го имавме тука, па ја не преживеавме. Добро. Затоа дека ќе преживееме, човеков може едно од најиздржливите суштества што чекори под сонце. Со денешно време, развојна технологија, трендови и со младиве, пошто работите сте во нешто, гледаме и тука експанзија, програмирање, многу работни, мислам, може би едни од најпосакуваните денеска работни места и професии во млада популација е програмирањето. Или како идеја, ама и многу, да речем, и само општество и самиот начин денеска на живење приморува да има се поиче програмирањето во дигиталниот свет, се поиче
кој што реков те преска, се пренесува и бизнисо, и трговијата, и има потреба. Тука, како гледате на нешто и вака некои ваши предвидувања, со млади ве денеска, за да се насоча, да се образува, информира, како да се снајда во овие ново настанати околности, во овој нов свет што се... Од тој аспект пак ќе се вратам на тоа дека дистрибуцијата прилично е слична. Да, значи побарувачката сега е поголема, меѓутоа понудата е скоро фиксна, стандардна. Да, младите денеска ќе рече, леле, шубо е да се занимаваме со програмирање, па колкава плата ќе земам, че можам да работам било каде. Меѓутоа, ако видиш колку дете се запишува во математички изборно подраче, процентот е сличен. Така, значи, одлуката да се направи тоа е малце по... Не знам, кој ќе пробаш да го работиш тоа, ќе видиш дека соно е една работа, меѓутоа можноста да го работиш тоа е нешто друго. Од друга страна, имаме куп сега курсеви, значи, овие академии што се за брзано учење, кои што се така, интересно поставени, кои што дава можност за една година од било која област да се шалташ и да влезиш нешто да почнеш да работиш. Меѓутоа, има многу патишта, да. Ние кажат кришта, тај еден податок, значи 1000 души се запишува годишно на финки. Значи, да, тие на факултетов кај што треба да произведува програмери. Така да, да, патот е тој, и ако некој сака се занимава со тоа, дефинитивно. Треба да имам шуп можно порано возраст да се занимавам со математика подлабоко и да истражувам многу и во крајен случај да не се секираме толку, значи дали формалното образование ќе биде кај за нас на овој факултет или онај факултет, затоа што ако имаш добар технички бекграунд, значи добра основа во математика и слични дисциплини, релативно брзо може да се стекне човек со знаење доволни за да го работи тоа. И сега идиме до клучниот проблем. Кај нас системот на образование е се уште поставен во стило што ни е целта на образованието? Аха, сакаме да произведиме пекари. Значи, стручно образование, целта е да научи човеков да биде пекар. Добро, 3 години ќе го учиме, ќе оди на пракса, ќе биде пекар. И шо после? Дали ти очекуваш дека тој 40 години ќе работи како пекар? Не. Значи, тука е се прилично променети работите. Значи, економскиот систем е променет, така што човек во својата кариера просечно менува, кажам, во Америка, неге 5 работни позиции, од кои што добар дел се во различни области. Значи, освен пекар, тој ќе биде таксиста, ќе биде продавач, ќе биде земјоделец, така. Значи, ќе смени неколку категории, дури се пронајди таму кај што треба или, откажам, рамномерно ќе ги помени сите тие. Зошто е тоа катастрофален пристап да сакаме ние да ги поставиме целта на образованието да биде да произведиме некаков кадар? Затоа што добар дел од работите кои ќе ги работи генерацијата што денеска се школува, нивните работни места уште не се измислени. Јас работам како Data Scientist во моментов, јас кој учев на времето, не постоеше збор Data Science. Значи, не може да се учам за Data Scientist. И, дали ти можеш да учиш за блогер? Не можеш да учиш за блогер, а може да денеска да работиш како блогер и да заработуваш многу, да? Или, казвам, еден куп такви примери. Значи, промената што ни треба е да сватиме дека клучното нешто е во ово образование, треба да биде да ги подготвиме генерација, да селектираат информација, да ја обработат брзо таа информација и да научат како да го применат. На најгенерално ниво. А после тоа во различни области, кои ќе го однеси живото, ќе си го применува тоа ефикасно, тоа колку што му е дарбата. Ама генералниот пристап треба да биде тој. Значи, пристап до информација, селекција на информацијата и начин како да ја примените информација. И овде мора ова да го подвлечиме. Значи, многу работи со кои што ќе се занимавате, уште не се измислени. Апсолутно. Невозможно е да ги предвидиш. Значи, да сигурно вие, се, ако што рековте, професоре, значи, не можевте, нема ни термин за нешто со кое што денес ка се занимавате. Тоа не постоеш. Ама попатно се информираш, селектираш што ти треба. Да. И... Во суштина, на финки, господ на финки, студентите што сега се запишаја на финки, кој ќе заврша, технологиите што ќе ги изучува сега што се актуелни, нема да биде повеќе актуелни.
Абсолютно. Значи за 4 години да раздаваш штифинки, технологиите што сега се применуваат така, че застара, че се видоизменат, че се модифицират и кој ќе му треба нешто сосема друго. Значи ти да сакаш не можеш да ги обучиш за технологиите што ќе бидат актуелни кој ќе заврши тој кој ќе бара работа како програмер. Оти не се измислени уште. Не постојат. Најдрастичен пример. И идиме до заклучок, чаре да се укине училиштата, да не има училишта. И ако добро може и ова да се укине училиштата. Па книгите ги укинавме стеден стејдж. Да ги укинеме училиштата, зашто не? И какво образование ќе имаме ако ги тоа се овие нови трендови, кажи че имаш онлайн курсове YouTube. Зазвркавам, така. Да, ма знам, дека се зафракавам. Ама натаму да работи. Ама и колку да е за фракансија, има мала состојка и на веројатност. Во суштина нас не треба училишта за деца да знаеме кај се. Да ви ја спастрени негде. Така, јас како родител да знам дека деца од толку до толку ми некој се грижи возрастен за него. Дека не е на улица. А мислам дека се е индивидуално, толку индивидуализирана и персонализирана па такава, што на крај, шо и да правиме ние образованието, афинитетот негов ќе биде тој што ќе одлучи, што ќе направи. Значи, дали тој ќе чита или нема да чита, дали ќе биде информиран од YouTube или ќе биде од TikTok или ќе биде од ништо, дали ќе троши време на Facebook, се е станува индивидуална одлука. Она што ние можеме во организиран систем да го направиме, е да пробаме да го систематизираме тоа знае. Значи, да му најдиме калап некаков, во кој што, ако веќе трошиме ресурси и време, луѓе и сето тоа го правиме за нешто што се вика училиште, е да пробаме таму да ги обучиме за времето што иди. На генерален начин, значи не конкретно да биде лимар или пекар, туку да знае како да пристапи кон информацијата, за да ја примени, за таму за кашима потреба. Една од... само една секунда... од мислам дека преска дури ве чекав така си читкав некој мисли за образование е од Ајнштајн мислам дека образование е она што ќе ти остани од кој ќе забораиш се што си научил на училиште. Тоа е тоа. Значи ова баш ме наведе сега. уште малце професоре кај Павло Крат да пробаме да бидеме кратки, ама и јасни. Шо е квалитетно образование? Квалитетно образование не подразбира само сега, кој шо рековме, да научиш ти некоја вештина со која шутро ќе заработуваш за пари. Окей, тоа е нешто што мора да се подразбира во квалитетно образование. Ама квалитетно образование, образование, значи етимологијава, да речем на зборов, образование, нешто те образува, нешто те... те создава, ама чим те создава како комплетно, а ти не си само еден слој, туку си поиче слој, шо и воспитување, и вредности, и човечност, и хуманост, то сето мора да биде опфатено во она што го имам овде напишано квалитетно образование? Тоа е исклучително комплексно прашање, значи зависи кого го прашуваш, што му е целта и така натаму. Ние како општество уште немаме расчистено што сакаме од образованието, во смисла, кажам, на што се да се базираме, дали на да речеме бихевиористичка психологија или на развојна психологија на пример. Значи тоа се стратешки одлуки што треба државата, општеството да ги донеси врз основа на тоа да се прават на работи. Затоа наместо тоа ние имаме на секој трет министр што ќе дојди, се мисли дека е песталоци и пристапува кон нас како структура од прилика вака. Дали ни чини образованието? Не чини. Што не чини образование? Ништо не чини. Што сакаме ние да направиме? Да го смениме. Што сакаме да смениме? Се да смениме. И од кога се менува? Сето е така од време на време, значи секој десетина години имаме нешто што има ваков пристап. Поентата ми е дека секоја промена во образование треба да знаеме што кој аутпут сакаме да го смениме. Значи тоа е систем, тоа е процес, значи сум го проучувал тоа и така, си има своји кибернетски карактеристики на крајот Христа. Например, ако нас проблема во моментов, ние точно на PISA тестирањата, нашите се трети од назад во светов, тогаш, ајде да видиме зошто ни е така. Дали имаме ние едно истражување, во кое што ќе видиме зошто резултатите на нашите ученици се такви какви што се. Ние имаме државна матура, што се полага по стандардизирани тестови, што се стварно добри,
20 години и нема ниту едно објавено истражување што речи врз основа на тие резултати заклучуваме пример, сега, дека знањето по линарна алгебра во трета година треба да се послаби во споредба со просекот на другите и заради тоа ние ќе направиме ваква и ваква промена. За да ги подобриме знањето по линарна алгебра на децата. Тресам глупости. Така, нема никакво истражување што ќе покажи а ги имаме подозрите. Че 20 години правиме стандардни тестови, никој не ги истражува. Што со нив? И ако се вратиме на назад, така, промените би требало да предизвика промена во стилот на PISA тестирањето, че имаме такво и такво нешто. И ние правиме реформа, правиме пилот, например, и гледаме дали на тестирање се стварно подобри или не се. И знаеме дали таа реформа е успешна или не е успешна. Пошто ние немаме таков пристап, така, прашањето за квалитетно образование е виси во воздух, лебди, секој различно си го дефинира квалитетот и различно си ги поставува работите. Оно што го спомнав е, ако сакаме да имаме подобри тестови, тогаш мора да го направиме системот да види таков, да базира на мерливост. Мерливост во стило, толку и толку проценти од децата, сакаме да решава таков и таков тип на проблеми и дури не го постигнеме тоа, ќе правиме во ово и ово. Наместо тоа, ја го спомнам Сингапур, имам многу интересни примери од Сингапур, тие се топ во првите 3 се секогаш во светот. А како го постигнале тие тоа? Да се стално во топ 3 за математика. Така што во 6-то одделение има еден таков страшен тест, како што е кај нас државна матура, што масовна психоза, значи деца веќе станува, му зависи кариерата од тоа, дете од 6-то одделение. Зависи од тоа како ќе постигне каков резултат на тоа тестирање, после го пренасочува дали доди на вакво образование, онакво и така натаму. Не е битно. Битно е дека начинот на кој што му е поставено и училиштата, и приватните училишта, и се на таа возраст, се базира на таа мерливост. До толку многу, што веќе сватиле луѓето дека имаме проблем, психички проблем. Децата се толку оптеретени со резултатот, што веќе поголема стапка на депресивност, на ова, на она, значи негативните појави. И Сингапур го укинува сега тоа. Вели, не ни треба ексик, не ни треба да видиме во топ 3. Поважно ни е децата се здрави психички. Поважно ни е да се дружа на училиште повеќе време. Се идеме до на да се омекни целата работа. Крајен заклучок, ако мене ме прашувате под квалитетно образование, ние треба да се базираме на развојната психологија. Не треба да ни интересира само резултатите, резултатите да се важни. Меѓутоа поважно од дестинацијата е патувањето. Значи, поважно е на кој начин ќе стигнам до целта, не да стигнам на целта. Значи, во текот на образованието, дали некој ќе знае квадратна равенка да реши или не, станува небитно. Ако не знае, ќе види на Google како се решава, ќе ви најде некој YouTube видео интересно и ќе научи кој ќе му затреба. Ама дури учиме ние квадратни равенки, треба да уживаме во тоа, да развиваме чакрите, да го гледаме проблемот од различен аспект. Тоа е оно што за мене е квалитетно образование. Развојна психологија. Значи, психологијата како база. Во смисла, во фокусот не е развојот на личност. Не толку многу квадратната равенка, туку која промена лично ќе настане кај учеников додека јас го подучувам да решава квадратни равенки. Значи, правиме муабет со цел да настани некоја вредност внатрешна кај човеков, да изградиме. Не градиме само да биде робот, туку да биде човек, да носи вредност, а самото тоа да му биде убаво. Апсолутно. Доживаме во тоа. Значи не надвор да бидам перфектен, а внатре да бидам руиниран, да внатре да бидам кој што треба и да. И надвор ќе биде кој што треба. Да, резултатите ќе се бидат, сега ги имаме се на располагање. Оно што не недостасува е тој дел. Значи да му овозможам да ги гледа работите од различни агли. За да може да биде критички мислител, да може да селектира од морето информации. Како поинако? Како натерам да памти формулата и ми рецитира формулата, така? Тој те само че бара кај е формулата. Наместо тоа, јас викам, да истражуваме, да правиме, како да се најди од тие 10 автори, 10 линка че ќе ни дај Google, така, да речем, а третиот ме, тој што мене најмногу ми одговара. Тука е тоа клучното во пристап. Кој ќе може да во иднина да го пренеси ваквото знаење и ваквиот начин на образование? Ова сигурно нема да може да го пренеси како вредност онлайн курс. Сигурно нема да може да го пренеси некој инстант решение
Не, не, зборуваме за системски пристъп. Зато ги спомнав реформите глобално, що ни са много хаотични, защото сите реформи до сега са без ясена цел, без ясен аутпут, що сакаме да постигнем. Значи, зборуваме за организираното формално образование. Во неформалното образование целите са други, мотивите са други и на обучувачите, и на обучуваните, и то е съвсем друг феномен. Тама е битна ефикасността, така. Значи, ние сакаме за година дена така, от економист да направим програмер. Тук е немилосърдно, тук е, нямаме компромис. Междуто, ако зборуваме за общо образование, гимназийско образование, некакво образование, така, шо, и однака деца ги пречаме, за да не ги чува некои, така, значи, трябва да смениме пристъпа в този дол. Така, важно е како тие, како личности, че се променят за тая една година. Нищо друго. Дали научили квадратна равенка или не научили квадратна равенка е много по-малко важно прашање. Тоа подразбира много повече включена психологија како, како наука во самиот образовен процес во однос на минатово. Подразбира стратешка одлука што сакаме да постигнеме. Мисля дека сме много далеко. Много сме далеко? Не ние како Македонија, ние како, не знам, како цивилизација, западен свет, како да наречем. Аха, Европа, значи цивил, мислите сега... на... Да. Само западен? Истоко? Однив... Кој исток? Па истоко, мислам, на Кина, на Индија, добро. На тие... па, исток прва асоциација е сакош Кина, Индија. Па нема много информации за... Како е таму, склучено со Сингапур, што го спомнав, или Јужна Кореја, ама тие се многу ефикасни, така што и тие ретерираат сега, сите одиме на таму. Се е на некој начин поврзано на нули кецови прашање. Така, значи, за да го пополниме тој спектар, ни треба ова. За да стигнеме таму, за да го пополниме тој спектар, треба цело образование, целиот систем на образование да се промени. Во светов доминира се уште ова бихевиористичко, кога ние сакаме мерливи знања. Целта е да знае квадратна равенка. Даваме квадратна равенка, мериме. 72% зна квадратна равенка. Тоа е толку механички направено. Така. Ако сакаме ефикасност, нема друг начин, нема подобар начин. Треба да жртвуваме, да речеме, не ни е толку важно да биде 73, нека биде 53. Ама за сметка на тоа ние ќе имаме друг квалитет кој ќе дај плод по 50 години. Што треба да знаеме, еве не мора да знаеме квадратна равенка, ама што треба да знаеме, професоре, за од математика, од страна на математика, за човеков да функционира, пошто е секаде присутна во се, некоја база. Од математика да треба да научиме само како да мислиме, ништо друго. А како да мислиме, значи непотребни е мислења да ги, да ги намалуваме, што е правилно мислење? Добро, се тука мислам на логично исправно мислење, така. Меѓутоа и навиката да мислиш. Навиката да мислиш е главниот проблем. Значи ние носиме одлуки механички, без размислување, сите ние, значи time.mk кога гледам денеска, така, и врз основа на тоа градам мислење и излегувам да гласам за нешто. Значи мислењето што го градам јас се базира на фрагменти, не на некакви информации. Тоа не се информации, наслови. Да, немам навика аз да се информирам сега. Не ме не интересира на крајот од Кристо. Како овде застанавме? Како исправно да мислиме? Што значи исправно човек да мисли? Нема исправно мислење во смисла... Квалитето на самата мисла? Да мислиме воопшто, прво, да одлучиме дека треба да вложам енергија и одлуката што носам, колку и да е банална, да се базира на некакво расудување. Значи, земам барем две информации, два различни извори, ги вкрстувам, така, и врз основа на тоа носам некаков заклучок. Носењето на заклучок да се базира на вкрстување на барем два различни извори. Тоа да е најупростен. Па, понатаму можеме да оградиме тоа и до... Research, научни истражување или било шо, меѓутоа во основата тоа е дали да ја преминам улицата или да не ја преминам улицата, да се базира на некакво логичко расудување, а не да ги тераме во живото механички работи, значи, затоа што некој така ни рекол. Не инерција, туку свесно. Свесно, да. Свесно да носам одлука за и најбаналните работи. Тоа можеме да постигнеме во настава по математика. Така. Значи, дали ќе применам овој метод или оној метод? Ама ова е некоја зен состојба, кај што ти свесно, си свесен за мислава.
или односно за изборов намислава што ќе те доведи во надворешниот свет до некоја постапка. Тоа е некоја зен состојба. Може да би беше глуп пример со преминување на улица, ајто сепак може да види малку по-механички. Меѓутоа, малку по-софистицирана одлука, типо кој ми е тот да го применам за да решам некој проблем, дури во секојдневниот живот, така, треба се базира на да посветам неколку минути да прочитам барем два различни извори, да размислам, да ги поврзам, да ги вкрстам и да направам анализа од типот, ако биде ова, ќе биде и вака, ако биде она, ќе биде инако. И заради тоа носам таква и таква одлука, па може да биде и грешна. Значи, за таков квалитет на мислење зборувам. Мислам дека во моментов целото, не само образованието и целото општество, не само кајне, значи општо, заради цијо сплет на околности, особено со бомбардирање на информации, се сведува на тоа дека механички ги носим одлуките. Многу крупни одлуки, важни одлуки носиме механички, затоа што мислиме дека така треба. А тоа ни го креира, не знам. Мислиме, не преиспитуваме дали да, така не, треба. Не е критичко мислење. Значи, за да биде критичко мислење, идеме до тоа дека треба и за банални работи да потрошам време, да ги вкрстам, не знам, два различни аспекти и да предвидам искот некаков и врз основа на тоа да донесам одлука. Ама за критичко мислење потребна е и култура кај што се негува критичко мислење. Потребни се луѓе што има доволно простор да прифата различно, не онма да осудува. И потребна е клима за да се... Клима Панасоник. На најладно пуштена. Да. На последната страница вака напишав неколку... мисли да се приближуваме кон крајот, професоре, на Муаметов. Ете, така че ви ги прочитам, па ако ви инспирира да нешто додадите или да дадите некое своје видување, вие слободно. Полесно е да научиш математика отколку да работиш без незе. Тој што е ова... Ова ви го пуштив и во разговоров, кој ме прашавте за шо би разговарале. Ова често вие го кажувавте како врвен домет у ствари на човеков што се однесува за знаење. Шо е знаење? Значи нешто врв. И често го цитиравте Сократ. Значи, кој ќе знаеш дека поима немаш ништо, тогаш знаеш човека. Ова како... Дали знаете, дали има моменти да сте на то ниво на кој шо бил човеков ко и шо како го гледате тоа, како го доживувате? Тоа е ко парадокс е некој. Знам дека ништо не знам. Е парадокс. Само по себе парадокс. Пораката е дека ако под знаење добар дел од луѓето се уште подразбираат количество на податоци што ги имаш меморирано тука. Кое количество податоци го збирано на јас со лаптоп таму? Тоа е ограничен, лимитиран, нека биде 1 терабајт. А нас не е малку сега 1 терабајт, пошто имаме потреба многу повеќе. Е, добро, ќе заиме екстерен хардик со 2 терабајти и ќе имаме вкупно 3 терабајти. И тоа ќе не биде малку, ќе закупиме сторична, не знам, таму и така натаму, тоа многу да се шири. Знаењето, ако се сведува на факти што ги имам тука, тие со тек на време полека избледуваат. Јас сум веќе во таква возраст што знам се помалку и помалку. Почна човек да заборава. Од страна на информации. Ако го дефинираме така. Проблемот е што фактички целиот муавет што го правиме се сведува на истата идеја. Дека знаење не е количество податоци. Јас ако некаа формула не сум ја користил 15 години, фала Богу дека сум ја заборал. Не треба да ја знам, јас сум математичар сум, не знам, Бернулиева раненка, не знам моментов да ми поставиш, не знам да решам. Зошто? Не ми затребала 15 години формулата и не ја знам. И не е срамота да речам не знам. Не ја знам. Ама дај ми телефон, таја, за минута и пол, ќе најдам референци. Google се знае, дали знае Google се? Google не знае ништо, тој знае само кој знае. И тоа е знаењето во денешно време. Не да знам информација да имам. Туку да знам каде да ја најдам таа информација. Затоа е Google тоа што е Google. Затоа е број 1. Оти има такви алгоритми што ги индексираат податоците, море на податоци, значи невероватно количество податоци, и тој ни ги рангира од 1 до 10 по релевантност.
Та знаење во денешно време не може да го дефинираме на тој начин. Знам дека ништо не знам. Да, Google не знае ништо. И Google е толку вреден само затоа што знае кој знае. И не препреќа таму. Таа што таа парадигма Сократ Google е многу интересно, значи не го заокружува целиот муавет. Да. Еве, често мислава ја цитиравте, ама никош нема прилика да го слушнам односов ваш према овој цитат конкретно. И се во тоа време веројатно не сум ги доживел баш вака работите. Се ни залепи да заокружиме целата тема можда. Ама факт е дека колку и да знам, колку и да читам, ќе има уште книги за 15 животи што ќе ми останале прочитани. Значи не можеме како количество податоци да ги пикнеме во глава. Немаме тоа како капацитет, немаме потреба од тоа. Оно што ни треба е да знаеме како да пристапиме на информацијата и како да го употребиме. Нема да продолжам со други мисли. Мислам дека ова е стварно преуга поента за превршување на муабетов професоре. Нешто да сакате да ни кажете, нешто што не ве прашав предходно, што ви реков, ако мислите, дека сакате да го споделите со нас, како совет, како видување, ако сакате виц, кажете ни, значи, слободно. Не знам, мисля, како фативме се, што треба, нека порака, нема ни потреба од пораки, кажам. Пак ќе спомнам, значи, повеќе, кој ќе се видам вака со вас, немам видено многу одамна. Повеќе, пробувам да исцрпам малце од вашето знаење и енергија, толку и нешто друго, така што поентата е дека имате потенцијал, така, како генерации, се поголеми и поголеми, што е нормално. Секој наредно ќе биде појак и тоа е доброто. Убо звучи ова кој ќе иди од вас. Ја, и за его во наше убо е, ама и за... Шо знам, мислам дека ќе биде убо и сите да го слушна, а верувам дека голем број од генерација наша ќе се радува на овој муабет денешен со вас. Тоа уверен сум. Фала ви уште еднаш што издвоивте време. Фала јас. И тоа е крајот за... предпоследна епизода од сезонава.